Над 230.000 граѓани од југоистокот, но и пошироко од Македонија ги користат медицинските услуги на јавната здравствена установа Обшта болница Струмица. Со воведувањето на новите апарати и подобрените здравствени услуги во Струмичката болница, тука доаѓаат пациенти не само од околните општини, туку и од Гевгелија, Пехчево, Берово, Делчево. Според директорката Анкица Ангова, со новите апарати, подновената медицинска опрема и видно квалитетните здравствени услуги, ова установа прераснува во клинички центар. Во Обшта болница Струмица услуги користат околу 230.000 население. Услугите ги користат не само граѓаните на нашата општина и општините кои гравитираат и населените места према Струмица, од типот на Богданци, Гевгелија, Јосифово, Валандово, Радовиш. Во последните 2-3 години тренд стана, почна нашите услуги да ги користат и подалечните општини како Берово, Пехчево. Инцидентно доаѓаат од Неготино, Кавадарци, значи услугите што ги нуди Обшта болница се услуги кои што се примамливи за пациентите и ги задоволуваат нивните потреби. И сега со новиот мој термин многу лесно доаѓаат на термин и се закажуваат и си ги користат правото како пациенти да се лечат таму каде што очекуваат да бидат услужени онака како што треба. Во последните неколку години во Обшта болница Струмица се донесени повеќе апарати кои се од огромно значење за пациентите, за побрза диагноза, за брза интервенција и за подобар третман на пациентите кои ги користат медицинските услуги во оваа болница. Мамографот, ангиографот, 4D ехо во гинекологија, ехо апаратот за диагностика на колковика и новороденчиња се само дел од новонабавените апарати за подобрени здравствени услови во Струмичката болница. Директорката Ангова се надева дека со набавка на нова опрема ќе продолжат и во периодот кој следува.